Културно-уметнички друштва од Куманово, Кавадарци и Кочани кои работат во состав на Сдруженијата на пензионерите од овие три града. Утре сабота на големата сцена во Националната установа Бедимогри во Кочани со почеток во 11 часот ќе одржат празничен концерт по повод 20 декември, денот на кочанските пензионери и новата 2014 година. На сцената на Домот на културата утре ќе настапат пејачки групи, оркестри, ансамбли и фолклорни групи кои низ песна, игра и ора ќе пренесат богатата музичка традиција на кавадаречкиот, кумановскиот и кочанскиот крај. Почетокот на овој богат со музика, песни и ора концерт е закажан за во 11 часот во Домот на културата во Кочани. Салата е затоплена, а влезот е